Вака. Ваа е македонската страна. Гледаш тука најгоре кај што пише My Herbalife, под неа пише Мацедонија, македонски јазик. За прв пат кога се регистрираш, кликаме на „Станете член“, „Аплицирајте онлајн“, а веќе кога еднаш ќе се регистрираш, исто као на Facebook кога си регистрирана, веќе еднаш кога си регистриран, кога имаш внесено податоци, после само „Логирајте се“ или „Креирајте онлајн сметка“. Значи, само на „Логирајте се“ кога ќе кликнеш и си внесуваш мејл и лозинка. За да одбериш друга држава, значи, тука кај Македонија што пише горе на стрелката, ќе кликнеш еднаш и тука ти ги дава регионите и државите, кои држави има. И си ја бираш тука која држава сакаш. И кога ќе одбериш таа држава, ти се мења автоматски и јазикот. Ако не го разбираш ти јазик, јас на мобилниот и на компјутерот имам одма да ми биде преведено на македонски. И, значи, постапката е иста, само тука си мењаш кој го бираш. И сега имаш да одбериш дали сакаш да бидеш регистрирана како, на наши, на македонски ни викаме како член дистрибутер, или сакаш да бидеш регистрирана како конзумент. Значи, членовите дистрибутерите имат 25% попуст, конзументите имат 15% попуст. Членовите можат да порачуваат од било која држава производи, конзументите можат да порачуваат производи само од државата кај што се регистрирани. Таа е разликата.